Алпинист од Чешка го загуби животот по патот Карпа кај Демиркаписката клисура. Искачувањето на карпите беше кобно за 71-годишниот алпинист од Дечин. Како што стои во информацијата од СВР Велес, од падот се здобил со тешки телесни повреди и останал во бессознание. И во еден момент највозрасниот меѓу нив на 71 годишна возраст, искачен веќе на 20-тина метри од подножието, губи рамнотежа и паѓа во провалијата, при што добива тешки телесни повреди кои се фатални за него. Екипа од полициската станица и од итна медицинска помош од Неготино веднаш излегла на местото на настанот, но за жал констатирале дека лицето е починато. Од оперативните разговори на терен со останатите учесници од групата, алпинисти, утврдено е дека нема никакви криминални дејствија, туку дека се работи за несреќен случај. Полициски службеници и надлежен јавен обвинител извршиле увид на местото на настанот. По наредба на обвинителот, телото е предадено на обдукција. Во Демир Капија на улицата Партизанска вчера загина и 73-годишен велешанец. Во пешакот удрило возило Опел Астра, управувано од 47-годишната МН, пошто тој починал на самото место на несреќата. Полицијата работи на целосно расветлување на случајот.